Илјадници луѓе учествуваа на синоќешните демонстрации во Атина, организирани од Грчката комунистичка партија. Демонстрантите ги критикуваа Соединетите држави, НАТО и Европската унија за конфликтот во Сирија и за создавање несигурност во регионот. Η Συρία είναι η γειτονιά μας και, όπως λέει και ο λαός μας, όταν καίγεται το σπίτι του γείτονα, η φωτιά θα έρθει και στο δικό σου. На демонстрациите особено беше истакнато незадоволството, откако што беше речено, самозадоволството на грчката влада во водењето на надворешната политика. Ανησυχούμε συνολικά για τις εξελίξεις στην ευρύτερη περιοχή, στα Βαλκάνια, στο Αιγαίο, στη Μεσόγειο συνολικά. Εξελίξεις που συνδέονται με τους ανταγωνισμούς των μεγάλων ιμπεριαλιστικών δυνάμεων. Неодамна повторно ескалираа тензиите меѓу Грција и Турција поради територијалните проблеми во Егејско море. Грција е во разговори со Македонија за решавање на деценискиот спор околу името. Во почетокот на февруари, илјадници демонстранти излегоа на улиците во Атина, а претходно сличен протест имаше и во Солун, изразувајќи го својот гнев против евентуалното користење на терминот Македонија во секое можно решение меѓу Атина и Скопје. Тој беше далеку најголем митинг во последниве години, а многу аналитичари сметаат дека се претворил во поширок антивладин протест, поради сѐ поголемото незадоволство кое се таложи во грчкото општество по речиси децениската економска криза. Многумина дури се на мислење дека овој собир исто така може да стане катализатор за пошироки настани во земјата.